Во најмрачните години на Втората светска војна, Балканот гореше, но се раѓаа херои поголеми од времето. Кога окупаторот ја газеше секоја педа земја, се појавија малите партизански чети. Млади луѓе, без храна, без обувки, но со надеж што гореше како оган. Нивните битки, од Козара до Сутјеска, Неретва, станаа символ на непокорот. Стотици бригади беа уништени, илјадници млади животи паднаа за земја што немаа намера да ја остават. Тие жртви ја напишаа најтешката страница на нашата историја. Но од тие жртви никна држава. На 29 ноември 1943 година се роди нова Југославија. Федерација на шест народи, изградена врз идејата за слобода и еднаквост. Тоа беше земја родена од отпор, изградена со пот и чувана со крв. Земја што многумина ја паметат по храброст и по заедништво, какво денес ретко се гледа. Ова беше приказна за тие што не се откажаа. Ова беше Југославија.